Алла, помогни ни да те сполнуваме. Помогни ни да ти се заблагодаруваме. Пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем рекол: "Инна Аллаха йерда." Алла посакува од вас. И кога ќе кренеш чаша и пиеш голтка вода, да речеш алхамдулила. Значи кога ќе кренеш пред да пиеш, да речеш бисмилла. Кога ќе голтнеш, да речеш алхамдулила. Зошто? Пошто Аллах ти овозможи да пиеш вода. А замисли да се наоѓаш во Африка, во некој место, каде што нема питка вода, чиста вода. И тука последен многу убав пример, кој се кажува во време на Ебу Ханифа, во време на Ебу Ханифа, рахимеуллах, тој би голем шејх, голем можа, живеел во генерација на Табеин, роден 80-та година, 150-та по хиджра, преселен на Ахирет. Голем шейх, тие биле учени луѓе. И тој држал дерс во Куфа, во денешен Ирак, и во джематот, меѓу луѓето имаше еден човек со искинати алишта. Еден од присутните со раскинати алишта, како просија, како питач, како голем сиромав, скапан човек. И Ебу Ханифе, додека држеше дерс, го забележи на тој човек. Ко заврши со дерс, ко заврши со предавање, Ебу Ханифе му рече: "Ти застани. Почекај малку." Кога излегува сите, Ебу Ханифе ќе дојде вамо. Гледаш прво Ебу Ханифе, не му рече: "Ти, ей, дојди вамо на ти." Зош пред луѓе. Тој не го правил како денес га луѓе што правят. Ако сака да му даде на сиромав, ќе му даде пред луѓе. Зошто? За да после луѓето го фалат, му креваат името, гласот, види дава. Кога излегува сите од џамија, му рече: "Ти застани." Кога заминаа сите, му рече: "Дојди вамо." Крени го, рече, таму чаршафот. Имаше како тепиче, како килим, килим. И тој човекот го крена, човекот го крена тоа килимчето, кога гледа под килимчето пари. Значи, хуз, фантафа биха. Значи, земај ги и користи се. Земај ги тие пари и купи алишта, дотарај се мало, да бидеш убав, дотаран. Значи, зошто? Па речи, те гледам сиромав, те гледам истрошен, скапнат. Значи, не, рече, ја сум богаташ. Ја речи, имам од сите видови на богатство. Имам од сите видови на богатство. Рече, имаш. Од сите видови на богатство. И одиш вака, искинат, распартален, сиромав. Ти знаеш што рекол пејгамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем? Што рекол пејгамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем? Инна Аллаха йерда ан йара асару ниъмахи алейхи. Аллах сака кога ќе ти даде нешто да го види на тебе. Аллах сака кога ќе го почести својот роб со некоја благодет, со некој дар, Аллах Азе Оджелле сака тоа да го види на тебе. Па Аллах ти дал секој вид на богатство, а доаѓаш искинат, неуреден, недотеран. Го радуваш и душманот, а верникот го ражалостуваш. Бидејќи душманот се радува кога те гледа распартален. А кога си уреден, оној што е верник, вика, алхамдулила, има. Нема потреба да водам грижа и нема потреба да водам секирација за него. И тогаш тој човек зеде лекција и зеде поуката во Ханифа, рахимахуллах. Аллах Азе ва Џелле, ако ти даде нешто, сака да го види на тебе. Не во форма на фалење, на кревање, на гордење и на чаламење. Што Аллах мрази чаламење. Ама не е челамење, да бидеш дотеран, да бидеш елегантен, да бидеш чист, да бидеш убав дотеран. Инна Аллаха джамил, во јухиббул джамал. Аллах е чист, бара чистота. Аллах е убав, бара убавина.